Општина Ресен е домаќин на фестивалот Преспа Урбан Фест, кој се одржува на градскиот плоштад Цар Самуил во Ресен. Изминатите две вечери ресенчани и сите посетители имаа можност да се забавуваат со настапите на познати имиња од македонската естрада. Од локалната самоуправа велат дека ќе се стремат овој фестивал да прерасне во традиционален. Како континуитет на топол културен бранд на манифестацијата Преспанско културно лето, која што оваа година навистина содржински е исклучително збогатена со многу нови содржини, со многу нови настани, со многу нови активности и сметам дека во таков стил ќе потраеме до крајот на летото, до крајот на сезоната и се разбира ќе финишираме со најголемата, најспектакуларната манифестација, стопанско-промотивна и културно-забавна манифестација, Преспанскиот јаболкобер, како круна на сѐ она што годинава презедовме на планот на културно-забавниот живот во Преспа. Покрај Преспа Урбан Фест во општина Ресен и оваа година културно-забавните манифестации Топол културен бран и Преспанско културно лето во организација на општината, а поддржано од Министерството за култура. Првото издание на Преспа Урбан Фест завршува вечерва.